21-годишна жена од Порој вчера вечер пријавила семејно насилство од нејзиниот невенчан сопруг, со кого заедно живееле во куќа во Требош. Како што информираа од СВР Тетово, според нејзиното кажување, таа подолг период била психички и физички малтретирана од сопругот, кој пред два дена повторно физички ја нападнал, удирајќи ја со тупаници по главата и телото и нанесувајќи ѝ видливи повреди. Повредената сопруга побарала кривичен прогон за сѐ она што ѝ се случувало од сопругот. Се преземаат активности за целосно расветлување на сите поединости поврзани со овој случај. Инаку, годинава досега во Тетово и Тетовско регистрирани се 13 посериозни случаи на семејно насилство, за кои се изготвени и поднесени седум кривични пријави и шест посебни извештаи. Станува збор не само за психичко, туку и за физичко малтретирање на жртвите на овој вид насилство. Во најголем број жени, односно сопруги и невенчани сопруги. Покрај ова, во изминатите без малку три месеци регистрирани се и 19 поплаки поврзани со семејно насилство, од кои пет биле заокружени со предупредување на насилниците.